Рубинчо Благадуша изминатиов период реализираше три видеозаписи. Тој е задоволен од реализираното, како и од тоа дека песните се доста барани и слушани. Се разболе млада Јанкулица, се разболе од неверна болест. Изминатиов период фолк пејачот Рубинчо Благадуша беше доста активен на музички план. Тој во соработка со Им продукција реализира три видеозаписи за негови нови песни. Рубинчо е задоволен од реализираното, но и од тоа како песните се прифатени првично од страна на слушателите по радиостаниците. Па, минатиот викенд со Им продукција снимивме три видеозаписи и тоа се за песните Девет картала, За тебе пеам родино и за Јанкулица. Така да мислам во моментов, бидејќи се тие пуштени на YouTube и исто така како аудио записи се пуштени по нашите македонски радија тука во Македонија, доаѓаме до сознание дека се прифатени од нашата публика добро, сега за сега. Рубинчо е задоволен и од остварената соработка и снимените видеозаписи во кои се преплетуваат различни специфични места од нашата земја. Видеозаписите се веќе на вашата телевизија, во Им продукција и на сите други медиуми во Македонија. Се снимени, значи, на делот од поречкиот дел, што го викаме ние така постаро да кажам. Така. Тоа е Македонски Брод, тоа е во пештерата Девет картала, кој што мислам дека фативме добри кадри и спотот изгледа прекрасно. За следниот период тој најавува снимање на кавер верзии од три многу добро познати македонски песни кои и денес се доста барани на сите веселби. Една стара баба, помози Бог, мори стара бабо, дал Бог добро, не знае делио. Каде одиш, каде коња мачи?